Почитувани медиуми, почитувани граѓани на Република Македонија. И додека заеви јадат од златен прибор, за кој што цената достигнува и до педесетина илјади евра, тутунарите трпат за леб, бидејќи килограм тутун го продаваат по цена од една кутија цигари. Два месеци трае голготата на тутунарите. Два месеци Заев ги лаже и ги манипулира дека ќе им го реши проблемот. Два месеци нема решение. 30.000 домаќинства, односно 120.000 наши сограѓани, тутунари, се со загрозена егзистенција. Доколку власта во најкраток период не ја зголеми субвенцијата за предаден килограм тутун како што предлагаме, слободно додадете ги тутунарите на онаа бројка од 500.000 наши сограѓани кои живеат во сиромаштија, бидејќи од март месец за тутунарите почнува вистинската голгота и глад. Зоране, овие 120.000 тутунари немаат златни лажици и вилушки. Тие ќе се снајдат и со обични, метални, но немој да им го земаш лебот од уста. Решение има, само е потребно веднаш да се реагира. Но СДСМ покажа дека не сака да изнејде решение. Пратениците на ВМРО-ДПМНЕ уште на 28.12.2020 година побараа расправа во Собранието за состојбата со тутунот и тоа да биде како прва точка на дневниот ред. Но СДСМ, со цел да ја избегне точката, ја стави како последна на дневниот ред, со цел да се пролонгира колку што може повеќе. Почитувани, ВМРО-ДПМНЕ е како во минатото, така и сега останува на располагање на тутунарите и ќе биде со нив. Во таа насока, преку нашите пратеници ќе иницираме и јавна расправа во Собранието на Република Македонија и со сите средства кои ни стојат на располагање ќе се бориме за правата на тутунарите во Република Македонија. Ви благодарам на вниманието.